Во саботата во организација на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН во Народниот театар се одржа проекција на филмот Дисидент, кој го обработува животот и делото на еден од основачите на ВМРО-ДПМН, Драган Богдановски. Низ 60 минути со играно документарен пристап и реконструкција на настаните кои се случувале, авторот преку документарни факти ги разоткрива табу темите за ликот и делото на Драган Богдановски. Проекцијата во Битола е дел од филмскиот караван кој го организира Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН, а Битола е 16-тата општина поред. Одлучивме да е во Битола бидејќи Битола е град познат по филмот, град на браќата Манаки, па така да пред 14 дена започнавме во Скопје, денеска решивме да завршиме проекцијата тука во Битола. Оно што е интересно е дека веќе и други општини во Република Македонија пројавија интерес за овој филм. Повеќе од 3000 млади го погледна во изминативе две недели и можам да кажам дека реакцијата е одлична сега за сега. Првата проекција на филмот беше во Битола. Овде беше премиерно прикажано на браќа Манаки, па сега пак се врати во Битола. Кај нас се потрудивме да го испромовираме настолку колку што можевме. Доказ дека беше успешно е тоа што првата организација беше во малата сала, но поради тоа што имаше поголем интерес во последен момент направивме промена за во театарската сала. Има над 400 присутни и се извинуваме на оние граѓани кои што ги измамивме ненамерно за во малата сала. Се надеваме дека нареден пат кога би имало промоција, ќе можеме да ги поканиме да бидат повторно присутни. Целта на промоцијата на овој филм е младите да се запознаат повеќе со неговиот живот и дело. Ние младите немаме толку допир и можност да се да се погледне тој дел од историјата, па така да поентата на филмот и нашата цел е да видат младите луѓе и да се запознаат со животот и делото на Драган Богдановски, човек кој што го дал својот живот за независна Македонија и кој што низ целиот свој живот прошол низ премногу маки и страдања за ние денеска да живееме во нашата независна држава. Така да сакавме на еден начин да им го донесеме, да е подостапен за младите овој филм, бидејќи се уште проекциите на филмот не се достапни. Имаше само премиера во Скопје, тука во Битола на Манаки фестивалот и од сега па натаму ќе учествува на најразлични фестивали на светот. Заради големиот интерес, караванот ќе продолжи и во други општини.